Драган Вучик, познатиот македонски пејач, водител и шоумен, не ја издржа битката со коронавирусот. Вучик пред 8 дена бил хоспитализиран на инфективната клиника, откако му се влошила состојбата и бил на респиратор на интензивна нега. Министерот Филипче на својот Facebook статус потврди за смртта на Вучик и објасни дека имал многу тежок наот на белите дробови. Во канал 5 телевизија, Вучик ја водеше емисијата Срекни Коцки пред почетокот на вестите. Водителката Љубица Јаневска раскажува дека имале одлична соработка и добро поврзување на коцките од една емисија и дневникот на вести со секогаш интересни најави. Секако многу значи од таков еден искусен човек, шоумен, нели да те најави, мислам, секако представувала голема чест за мене. Ке ни недостасува на сите нам, морам да кажам, пред свадбата на Мартин, кога правеше свадба во јуни минатата година, буквално ми откри сите детали околу свадбата и што подготвува. Дури ни Весна, неговата сопруга, не ги знаеше тие тајни, но јас молчав. Дури ни на мојот сопруг не ги кажав, така што сакав и јас таа тајна да ја чувам во себе и да го доживам тој спектакл што тој го направи. Драган Вучик беше добар пријател и колега во Канал 5. Сите ќе го паметиме како професионалец, секогаш насмеан и расположен за разговор. Нема да зборувам за него како телевизиски човек, затоа што несомнено беше пионер во многу работи. За многу телевизиски проекти, човек кој што имаше буквално њух за бизнис, точно знаеше што сака публиката да гледа. И немаше нешто што го направи тој да биде како емисија, да не беше гледано. Вучик не само во Македонија, туку и низ Балканот беше познат по долгогодишната кариера, како пејач и соработуваше со сите балкански звезди. Креативен во емисиите, познат по пишувањето на убави текстови. Автор на «Ангели ме носат», каже звезда. «Make my day» со која неговиот син Мартин настапи на Евровизија во 2005 година. И познатата «Свирате ја зајди, зајди». Тој во 90-тите беше член на групата Кода, а голем број негови хитови ги развеселуваа луѓето во кафеаните и свадбите.